Тенискиот клуб Пастивот од Штип изминатиот викенд оствари одлични резултати. На државното првенство до 10 години во јуниорска конкуренција која се одржа во Скопје, Славица Попанева играше во четвртфинале. Марија Стодијка, Анастасија Митева и Дарија Монева беа соперни во осми на финалето. На овој турнир учество зема Лорена Николова и Хана Миленковска, кои прикажа голема борбеност и тениско знаење, но неа помина групната фаза. Голем успех за тенискиот клуб Пастивот од Штип беше подигнатиот пехар на Милоушинова на отвореното првенство на Македонија до 12 години, зашто веќе информираше Емнет телевизија. Со јуниорските надпреварувачи во машка и женска конкуренција работа тренерите Срагјан Васевски и Дијана Петрова, кои се лиценцирани тренери од страна Македонската тениска федерација. Интересот на тенисот и надпреварувачкиот тенис е во постојан подем и во иднина се очекуваат уште поголеми резултати. Изјави Савевски за Емнет. Ветераните на тенискиот клуб Пастивот се шампиони на тенеската лига на Македонија, која се одржа изминатиот викенд во Неготино и Кавадарци. Екипата беше составена од Панче Арсов, Горан Джугуманов, Ѓорги Стојковски и Јоце Монев. Претходниот месец се одржа отворено првенство на Македонија во категорија 30+, каде победник беше Панче Петров од тенискиот клуб Пастивот Штип, кој е пети пат во низа државен првак на Македонија во оваа категорија.